Најдобрите македонски борачи денес заминаа на подготовки за квалификациските турнири за Олимпијадата која ќе се одржи во Рио, Бразил оваа година. Подготовките ќе се одржат во Тетевен, Бугарија, а македонската репрезентација ја сочинуваат Штипјанецот Митров, Јанев, Елмедин, Елмир и за прв пат ќе учествува девојка Ненка Стојановска. Борачите во Тетевен ќе предстојуваат до 29 јануари, а подоцна ќе учествуваат на турнирот Данколов во Софија. Првиот викенд во февруари борачите ќе го поминат во Турција, каде што ќе учествуваат на силниот меѓународен турнир Јашар Догу. По ова, тие ќе заминат на уште едни подготовки, овој пат во Русија, пошто ќе зедат учество на турнирот Александар Медвед. Веќе во март, од 8 до 12, ќе учествуваат на Европското првенство кое ќе се одржи во Рига, Латвија, пошто ќе следат и квалификациските турнири во Монголија, Турција и Србија. Од каде ќе се добијат патниците за Олимписките игри во Рио 2016 година.